Почнуваме ново издание на регионалните вести. Јануари измина со нетипично помал број на заболени од грип во Тетовско во споредба со истиот месец минатите години. Епидемиолозите очекуваат значителен пораст во текот на овој месец. За една недела регистрирани 100 ново заболени од ова заразно заболување. Со нетипично помал број на заболени од грип во Тетовско измина овој јануари во споредба со истиот месец минатите години. Како што ни информираше раководителот на епидемиолошкото оделение при Центарот за јавно здравје Тетово, докторка Сузана Субашиќ, во јануари 2015 година во Тетовско регистрирани се 831 заболен од грип, а јануари оваа година за околу 3 пати помалку, односно 217 грипосани. Докторката Субашиќ појаснува дека вообичаено во Тетовско во јануари се достигнува максималниот број на заболени во една сезона, пошто бројот почнува да опаѓа. Бидејќи годинава тоа не се случи, значителен пораст на ова заразно заболување се очекува во текот на овој месец февруари. Месецот веќе започна со 100 ново заболени лица од сезонски грип за само една недела. Активноста на вирусот на грип вообичаено за овие простори трае и до месец април. Инаку, како што објави Институтот за јавно здравје, и во Македонија активноста на вирусот на грип е со висок интензитет и широка географска распространетост. Се очекува активноста на грипот да продолжи и во наредните недели. Грипот е можно заразно заболување, се пренесува преку кивање и кашлање, започнува нагло 1 до 2 дена од контактот со веќе заболен. Висока температура, изнемоштеност, треска, сува кашлица и секрет од носот се некои од симптомите кои укажуваат на ова заболување. Болеста без компликации обично трае 7 дена, но болниот по ова подолго се чувствува изнемоштен. Компликациите како воспаление на белите дробови или на средното уво се можни кај деца, хронично болни или стари лица. Лекарите советуваат граѓаните да не се лекуваат на своја рака, а при евентуално влошување или неподобрување на состојбата, веднаш да се јават на лекар. Како и секое заразно заболување, така и грипот се превенира со одржување на лична хигиена на високо ниво, односно често миење на рацете. Исто така треба да се внесува повеќе свежо овошје и зеленчук, како и течности. Рем шопинг центар започна со продажба на станови и апартмани изградени по најновите светски стандарди. Становите се со површина од 48 до 159 метри квадратни. Секој стан има паркинг, мониторинг, видеофон, алармен систем и лифт. Становите и апартманите се со наши цени. 1 квадратен метар од 750 до 800 евра, со можност на купување преку комерцијални банки, како и со готовинско плаќање со екстра услови. Приклучете се на семејството на Рем шопинг центар. Секојдневно расте бројката на заболени од грип на подрачјето на Гостивар. Во епидемиолошкото оделение на Центарот за јавно здравје регистрирани се вкупно 600 случаи. Грипот продолжува да ги напаѓа гостиварци се поинтензивно. Секојдневно расте бројката на заболени. Изминатата недела регистрирани се рекордни 205 пациенти заразени од вирусот. Според податоците од Гостиварското епидемиолошко оделение на Центарот за јавно здравје, од почетокот на годинава вкупно 600 граѓани фатиле грип. Иако засега нема случаи со компликации, лекарите препорачуваат заболените да не се лекуваат сами, туку да побараат стручна помош. Ова особено се однесува на ризичните групи. Грипот може да биде и текако сериозно заболување и да предизвика сериозни компликации и нарушување на здравјето, поготово кај ранливите групи на население или ризични групи, како што ние ги нарекуваме, а тоа се доенчињата и малите деца, бремените жени и секако хронично болните лица, кај кои што грипот може да ја влоши хроничната болест. Заради тоа, им се препорачува на граѓаните да не се лекуваат сами, туку задолжително да се јават на матичен доктор, кој што ќе изврши преглед и ќе ординира соодветната терапија. Вообичаено грипот зема замав во текот на февруари, а веќе во март бројката на пациенти постепено се намалува. Лекарите очекуваат тоа да се случи и оваа сезона. Антивирусниот лек Тамифлу заболените го добиваат бесплатно со рецепт од матичниот лекар. Во Гостивар денес беше одбележана годишнината од февруарскиот поход. По тој повод Општинскиот одбор на Сојузот на борци организираше собир со граѓани, ученици, представници на политичките партии и организации. Во борбените дејствија од февруарскиот поход учествувале 40 гостиварци, а животот го загубиле 5 мина.
Во Гостивар денес беа одбележани 72 години од февруарскиот поход, еден од клучните воено-стратегиски историски настани од периодот на Народно-ослободителната војна на Македонија. Во организација на Општинскиот одбор на Сојузот на борци се одржа собир, на кој присуствуваа членови на организацијата, граѓани, представници од политички партии и ученици од гостиварските училишта. За целта, текот и значењето на оперативните действија од февруарскиот поход беше прочитан пригоден реферат. Славна епопеја од борбата на македонскиот народ за слобода, на херојските подвизи на борците, нивната издржливост, нивната верба во посветла иднина. Во втората половина на јануари 1944 година на планината Кожук беше разработен и донесен планот за февруарскиот поход. Основната замисла на февруарскиот поход беше да се навлезе со по една бригада во Централна и Источна Македонија. И непосредно со тоа, една бригада да действува во рајонот на Побардарието, јужно од Велес до Гевгелија, со цел да привлече што повеќе окупаторски сили, а со тоа да го олесни пробивањето на другите бригади. На овој начин беше замислено што побрзо да се разгорат вооружените борби низ цела Македонија. Одбележувањето на годишнината од февруарскиот поход продолжи пред споменикот на народниот херој Чеде Филиповски Даме, учесник во борбените операции, каде беше положено цвеќе и прочитана песна посветена на овој народен херој. Браница куршум става, на врагот бара глава, збира мавровци свој, на зверот крој му крој. Од битка во бој влева, илјаден народ крева, неправда да не стане, бел денот да ни стане. Даме, тој сокол наш, бомбаш и бункераш, за правди ни се бори, за живи живот да стори. Умот на јунак царува, на народ среќа дарува. За таа цел, тој патник смел, се даде, ништо не зеде. Во февруарскиот поход учествувале 40 борци од Гостиварскиот регион. Во борбите со непријателските сили, животот го загубиле 5 од нив. 9 женски лица се откриени при акциска контрола во угостителски објект во Желино. Полицискиот билтен бележи кражба во маркет, нарушување на јавниот ред и мир со пуштање на прегласна музика и други случувања. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово ноческа од 1 до 2 часот извршиле акциска контрола во угостителски објект во Тетовското село Желино. При контролата во објектот биле затекнати 9 женски лица, од кои 4 албански и 5 државјанки на Република Македонија, кои ги забавувале присутните гости во објектот. 4 албански државјанки на возраст од 21 до 40 години се приведени и задржани во секторот за внатрешни работи Тетово, а потоа предадени во одсекот за прекуграничен криминал, миграција, странци и реадмисија за натамошна постапка. 5 македонски државјанки од Скопје и Куманово пак по приведувањето и кусото задржување се пуштени. Се преземаат мерки и активности за целосно расчистување на сите поединости околу престојот и ангажманот на затекнатите женски лица и нивната евентуална инволвираност во проституција или други незаконски активности, информираат од СВР Тетово. Од СВР Тетово соопштуваат и дека вчера вечер пред полноќ од угостителски објект во Тетово нарушен бил јавниот ред и мир со пуштање прегласна музика. Во тоа време во објектот со фономер биле измерени 91 децибел. На собственикот му изготвен записник и че се соочи со соодветен поднесок. Во објектот исто така затекнати се и двајца албански државјани од Драч на возраст од 23 и 33 години, кои непријавено престојувале на подрачјето. Двајцата се приведени и по кусото задржување предадени се на одсекот за прекуграничен криминал, миграција, странци и реадмисија. На наплатната рампа Тетово вчера вечер околу 23 часот и 30 минути запрено е патничко возило Opel Astra со охридски таблици управувано од 59 годишник од Кичево, а во кој се наоѓал и 37 годишник од кичевското село Строгомиште, кој не поседувал никакви документи за идентификација. При прегледот на лицето кај него во џебот од панталоните пронајдено му е најлонско пакување со непозната бела прашкаста материја, кој е одземено и ќе се вештачи. Во консултација и координација со јавниот обвинител двајцата се приведени, а едното лице е задржано во СВР Тетово. Се работи на целосно расчистување на случајот.
Од тетовската полиција информираат дека ноќта помеѓу 17 и 18 овој месец за сега непознати сторители извршиле тешка кражба во маркет лоциран на улицата Гоце Делчев во Гостивар, сопственост на 41 годишен гостиварец. Сторителите насилно го отвориле катинарот од влезната врата и од полиците на маркетот одзеле 52 штеки разновидни цигари, а од касата 2500 денари и незабележани од никого се оддалечиле во непозната насока, причинувајќи вкупна материјална штета која се проценува на 200.000 денари. Извршени увити се работи на откривање на сторителите. Во Полошко продолжуваат засилените сообраќајни контроли. Констатираните прекршоци се заокружени со платни налози, информираат од ЦВР Тетово. Засилените превентивно-контролни активности за навремено откривање и отстранување на сообраќајните прекршоци во Тетово и Гостивар продолжуваат и оваа недела. Ноќеска од 23 до 2 часот на тетовското подрачје спроведена е акција со која вкупно биле опфатени 35 возила, а во која се контролирало управувањето возила во алкохолизирана состојба. Од 15 алкотестирани возачи, еден бил под дејство на алкохол, додека еден одбил да се алкотестира. На двајцата им се изготвени мандатни платни налози и ги очекуваат глоби. Во акцијата исто така откриени се и 5 други видови прекршоци: управување без дозвола, некористење заштитен појас, давање возило на лице без дозвола и така натаму. На 4 од прекршителите изготвени им се прекршочни платни налози, а на еден писмена опомена. Во Гостивар вчера исто така се контролираше брзината и незиното прилагодување, односно неприлагодување според условите на патот. При тоа констатирани биле 19 прекршоци. 12 возачи ја пречекориле дозволената брзина за 30 км на час, 4 за 30 до 50 км и еден над 50 км. Во овие активности откриени се и уште 2 прекршоци по законот за возила. Сите прекршоци заокружени се со адекватни платни налози, дотолку повеќе што и на гостиварските простори лани и годинава најчеста причина за сообраќајни несреќи е пребрзото возење во и надвор од населено место. Меѓу пребрзите возачи се уште голем е бројот на оние без недоволно возачко искуство, кои управуваат силни и брзи возила. Професори од средното училиште Моша Пијаде од Тетово ќе се обучуваат во Шпанија како да ги применуваат информацијските и комуникацијските технологии во наставата. Обуките се во рамки на програмата Еразмус. 12 професори од средното стручно општинско училиште Моша Пијаде од Тетово ќе посетуваат 7-дневна обука во Шпанија за примена на информацијски и комуникацијски технологии во наставата во рамки на програмата Еразмус, програма која поттикнува мобилноста на студентите и на наставните кадри. Стекнатото знаење потоа ќе го пренесат на другите професори од училиштата во градот. Нашето училиште Моша Пијаде е едно од најуспешните училишта на ниво на Република Македонија, учесник на многу проекти од нашата земја, како и учесник на проекти со меѓународен карактер. Баш денеска ќе разговараме за проект од меѓународен карактер. Се работи за Еразмус Плюс по долга апликација, благодарејќи на менторите од нашето училиште, го добивме тој проект и веќе во сабота патуваме за Ел Ромпидо во Хуелва, тоа е подрачје околу Севилја во Шпанија. Овој е дел, не ни е прв интернационален проект, веќе го зедовме редот и да чувствуваме на други интернационални проекти, благодарејќи на нашата екипа оваа позади мене, кои успешно имаат корелација со работка, стигнавме и до границите на Шпанија. Патеката е многу долга, почна со подготовката на проектот, пишувањето, екипата стоеше позади целиот тој процес, го напишавме проектот, имавме идеја да направиме, како што и насловот на самиот проект, да направиме поевропско училиште. Темата на самиот проект е ИКТ во наставата, односно да го дигитализираме самото училиште, така да 12 професори, кои што беа избрани на интерен јавен оглас, според критериуми кои што ги предпочита Националната агенција за мобилност во образованието. И тие 12 професори се поделени во 3 групи, значи 3 различни обуки ќе посетуваме, сите во областа на ИКТ. Значи, овој дел патувањето е искрено најмалата активност што престои. Таму ќе бидеме обучувани 7 дена обука. После тоа следи дисеминација, односно пренесување на нашето знаење во училиштето на нашите професори, но исто така ќе организираме и обука за сите училишта
ограничен број на професори ќе може да примеме и на нив да пренесеме она што сме го стекнале. Партнерите ги одбравме преку интернет мрежите. Тоа е тренинг центар во Шпанија кој е многу активен и многу е познат, има и статус на државна институција. Обучувачите ќе бидат во Шпанија, предавањето ќе биде на англиски, за да ги подобриме нашите комуникативни вештини и способности. Ние имавме курс интерен од околу 20 часа од професорите по англиски што се тука, затоа издадовме сертификати за интерни сертификати, каде што нашите професори го продовочија знаењето на англиски јазик и сега тоа едно од искуствата ќе биде и проширување на знаењето од англискиот во земја како што е Шпанија. Покрај обуката што е предвидена таму, имаме културолошки посети на знаменитости во Шпанија и ние планираме да им направиме македонска традиционална вечер, каде што ќе представиме дел од производите што се од училиштето, ние што ги произведуваме и некои традиционални вина од Македонија, пошто сме доста познати. Така да и од нив ќе има исто така пренесување на шпанската култура, всушност тоа се и проектите на Европската унија, да се запознаеме како народи, да се запознаеме како држави, а пред се нашите знаења и искуства од образованието да си ги размениме и да ги примениме добрите практики. За 20 на дена неколкумина професори и ученици од македонска и од албанска настава од ова училиште ги очекува уште едно патување во Португалија во рамки на програмата Erasmus+. Резултатите од спроведениот проект Менада ефикасно управување со несакани проблеми ќе бидат презентирани утре пред заинтересираните граѓани. На завршната конференција присутните ќе се запознаат и со улогата на Општинската комисија за односи меѓу заедниците. На одите и резултатите од спроведениот проект Менада ефикасно управување со несакани проблеми ќе бидат презентирани утре со почеток во 13 часот во ресторан Динамика во Тетово пред заинтересираните граѓани. На завршната конференција присутните ќе се запознаат и со улогата и значењето на Општинската комисија за односи меѓу заедниците, при што ќе можат да дадат и своји предлози и препораки за следните активности поврзани со работата на оваа комисија. Проектот Менада Општина Тетово го имплементира во партнерство со Институтот за развој на заедницата Тетово, со финансиска подршка на грант од заедничкиот проект на Европската унија и Советот на Европа, унапредување на човековите права и заштита на малцинствата во југоисточна Европа. Општина Тетово и понатаму останува посветена на определбата за градење на хармонични меѓуетнички односи, преку зајакнување на капацитетите на Комисијата за односи меѓу заедниците, со цел поттикнување на активно учество и вклучување на сите етнички заедници во процесите на одлучување на локално ниво, се наведува во нивното соопштение. Тетовската касарна го одбележа 18 февруари денот на меѓународните воени спортови. Припадниците на Арама заедно со членовите на цивилни организации одиграа надпревари во стрелаштво, мал фудбал, кошарка, одбојка и пинг-понг. На спортските терени и во просториите на Тетовската касарна Кузман Јосифовски Питу припадниците на Арама од единиците распоредени во гарнизонот по 11 пат денес го одбележаа денот на меѓународните воени спортови. Одбележувањето започна со свечено отворање од страна на командантот на гарнизонот подполковник Игор Спасеновски пред построените екипи на единиците и од цивилните организации со кои Арама соработува, Општинската организација на Сојузот на борци Тетово, Штуловиот универзитет, приватниот коледж Јахја Кемал и територијалната противпожарна единица Тетово. По ова беа реализирани надпревари во дисциплините стрелаштво, мал фудбал, кошарка, одбојка и пинг-понг. Овој спортски настан под мотото Спорт за сите денес истовремено се одржуваше во сите гарнизони на Арама, каде припадниците со масовно учество низ спортските активности го промовираа здравието и физичката кондиција, создавањето на култура за спортување како многу важен сегмент од обуката на припадниците на Арама. Исто така беше промовирана и цивилно-војната соработка со спортски здруженија и екипи од цивилните организации кои учествуваа на манифестацијата. Меѓународниот совет за воени спортови е организација формирана на 18 февруари 1948 година, чија полноправна членка е армијата на Република Македонија од мај 2005 година, стекнувајќи се со право на учество на сите меѓународни спортски надпревари во нејзина организација. Во пресрет на пролетниот дел од фудбалското првенство, фудбалскиот клуб Шкендија одржа пресконференција.
Шансите да го освоиме првенството во Македонија се реални, тврдат од фудбалскиот клуб Шкендија, во пресред на првиот надпревар од пролетниот дел на првата македонска фудбалска лига, кој викендов ќе го одиграат со екипата на Хоризонт Турново. Шансите се реални со оглед на тоа дека имаме млади подготвена екипа која сака да победува. Секако треба да имаме и среќа, но времето ќе покаже. Од раководството на Шкенди на денешната пресконференција реагира на одлуката на Министерството за внатрешни работи, кое поради безбедносни причини забранило на надпреварите да учествува нивната домашна публика. Поставуваме прашање за кого ние финансираме спортот. Спортот се прави за симпатизанти, за публиката. Тоа исклучиво е во таа намера. Друга адреса е кај институциите на Федерацијата со сите нејзини тела, органи. Сите се повлекуваат, не е топката кај нас, не зависи од нас. Поради реконструкција на градскиот стадион во Тетово во пролетниот дел од сезоната, фудбалскиот клуб Шкендија надпреварите ќе ги игра на стадионот во Кичево. 6 минатурски војници беа убиени во експлозија на бомба која била далечински активирана во југоисточниот турски округ Дијарбакир. Еден војник е тешко повреден, соопшти извор од безбедносните сили. Бомбата била поставена на патот Дијарбакир-Лидже. Бомбашкиот напад е извршен од терористи на Курдската работничка партија. Првично беше соопштено дека експлозијата се случила при преминување на воен конвој. Бомбашкиот напад беше извршен ден по нападите со автомобил бомба врз воени автобуси во центарот на Анкара, во кој беа убиени 28 лица. Во вчерашната експлозија во турскиот главен град Анкара загинаа 28 луѓе, додека 61 беа повредени. Експлозијата се случи во близина на зградите на воениот штаб и на парламентот. Гувернерот Мехмет Киличлар изјави дека цел на нападот бил конвојот автобуси во кој имало воен персонал. Премиерот Ахмед Давутоглу го откажа патувањето за Брисел и учествуваше на итниот состанок, што го закажа председателот Реджеп Тајип Ердоган. Владата им забрани на турските медиуми да емитуваат или да објавуваат снимки и фотографии од местото на експлозијата. Постојат неколку групи за кои има сомневање дека го извршиле нападот, како курдските милитанти, радикалните левичари и исламските радикали, кои во изминативе години изведувале исти акции. САД, НАТО и Германија го осудија нападот и изразија солидарност на Турција. Домино ефектот на затворање на границите на балканската мигрантска рута, која го најави Австрија, почна да се реализира. Виена го активираше планот Б за справување со мигрантската криза, најавувајќи дека ќе постави 12 нови контролни пунктови на својата граница кон Словенија, Унгарија и Италија, како и дневни квоти за прием на мигранти, кои откако ќе бидат исполнети, рампата за мигрантите ќе биде спуштена. Австрија соопшти дека пристапува кон планот Б, откако го прогласи за неуспешен планот А на Брисел да ги заштити надворешните граници на Унијата. Лидерите на Европската Унија на дводневниот состанок во Брисел треба да решаваат во врска со справувањето со бегалскиот бран, како и со референдумот во Британија за незиното членство во Унијата. Пред самитот германскиот канцелар Ангела Меркел изјави дека на самитот треба да биде донесена одлука дали договорот на Унијата со Турција околу бегалците ќе се спроведува или ќе биде откажан во корист на бариера во должина на грчката граница со Бугарија и Македонија. Според неа планот Б, што го предлага Вишеградската група, ќе придонесе за влошување на ситуацијата. На истав е и председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер, што се однесува до референдумот во Британија за незиното членство во ЕУ. Повеќето европски лидери се изјаснија дека тоа ќе биде катастрофа за еднината на Унијата. Денес имавме претежно облачно време со слаби врнежи од дожд. Утринските температури се движеа од 2 до 8 степени, а дневните од 8 до 16 степени. Утре не очекува умерено облачно време со сончеви периоди. Утринските температури ќе се движат од 0 до 5, а дневните од 10 до 18 степени. Овде ги завршуваме регионалните вести. Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Пријатно!